39 милиони евра биле собрани минатата година од македонските патарини, велат од Агенцијата за државни патишта. Според директорот Зоран Китанов, оваа сума е рекордна во постоењето на патарините. 2017 година е рекордна година од кога постојат патарините во Македонија. И споредено со претходната година сме во позитива, споредена, значи, 2016, 2017, имаме позитива од некаде 1.230.000 евра, но што е најсимптоматично, сега не знам дали тоа се должи на будноста преку целиот тој контролен систем што го имаме, или зголемена фреквенција, не можам да кажам, имаме позитива, а за оваа година некаде околу 39 милиони евра е наплатата од патарините за 2017 година. Директорот Китанов вели дека парите од патарините се наменети за обнова на патната инфраструктура. И целото тоа се наменува за плати, за рехабилитација на патишта, за одржување на патишта, за сервисирање на патишта, за сервисирање на патарините и за изградба на нови патишта. До крајот на годината ќе се модернизираат патарините и ќе се воведе и електронски систем за наплата со картички, како и специјални припејд картички за патарини, со што значително ќе се намали готовинското плаќање.